и той ќе биде награден, овој нема да биде награден. Е затоа ќе бегаат асоцијациите. Она прескакавме се темата со приватните клиники, да. Приватните клиники ги взимаат лесните случаи, ама кога дојде тешки случај го праќа горе на клиника, зашто таму ќе треба да се лечи повеќе, таму ќе треба повеќе да се даде пари, а он не сака да дава пари. Дали може така да се прашањето? Дека тешките случаи не ги взимале приватните клиники, бидејќи приватните клиники сега прават операција на срце, имаат кардиолози, кардиолози. Колку дали некој води статистика? Сака да прашам. Дали некој води статистика колку случаеви од приватните клиники се преферени горе на клиника на лекување? И зашто е тоа така направено? Ајде да видиме тука зашто е тоа направено. Лесно е да го земете вие некој лесен случај, некого да го породите, да му направите царски рез или ваму таму или да му радите некоја операција, ама кој ќе загости после тоа, и случај ауди горе на клиника, нека те довршат. Не е тоа така убаво. Значи вие, така вие, не се прави за реформа во здравствениот систем. Откаде знаете ли оваа информација? Молам? Откаде знаете ли таа информација дека се префрлаат тешките случаи на клинички? Ба што мислите дека не го прават тоа? Па ја ви рекол, јас не тружам со доктори, јас знам отприлика што се случи. Може да ти кажам посебно за гинекологија. Дека да, точно дека од приватните болници се препраќаат потешките случаи горе на клиника. И се случаја загустат работата. А како ви обяснувате моментите кога починуваат родилки, пациенти, кога починуваат банални случаи, кога се вадеа панкреаси? Видела, ако ти казваме да работа. Банална случај, банален случај нема. Постои може би некој пропуст, меѓутоа не пропустите не се прават тука, пропустите треба, тоа е она што го реков, не треба се почне доле од базата, да се едуцираат луѓето. Не можете вие на некого да му врат, да му пратите случај кој веќе е толку забегал во за лекување, што после вие си ја тепаат главата тука. Тука се збори за едукацијата, тука се збори за реформата. Да тој од оздола, не само да ги препраќа случаевите го доле во Скопје, него и тој доле да одговара за нешто и да знае што треба да преземе во дадена ситуација. Родилките, да, точно, имало починати родилки што починале, меѓутоа проблемот е, зошто не е, некој не ја диагностицирал проблемот, мислам, на време. Ајде сега замениме. Знаете како е сега? Ја отварате темата за клинички центар, а никој не отвара за провинцијата темата. Зашто, например, ако бил некој доктор, увидел дека нешто ќе оди погрешно, зашто во почетокот случајот не го пратил во Скопје? Не го пратиа да кажеме да земе родилката од Веле со гнојот. Да, точно е тоа. Меѓутоа, проблемот е дека што ви викаат они, нехо, вика, вие не може да видите, вика, течност, вика, ненормална течност, вика, во стомак. Ајде сега за медиумите малце. Мом? Малку за медиуми сега. А, медиум, ние немаме медиуми, ние имаме рекламни агенции. Така е. Медиум, знаеш како медиум? Рецепмер, кога сите претежно рекламираат и даваат она што ќе им го каже некој друг. Медиум е, по мене, кога човекот ќе си заземе, кога ќе си направат своја уредничка политика и кога нема да ги малтретираат граѓаните со нешто што не ги интересира. Кој е чарето според вас за медиумите? Како да се направат добри медиуми? Како да се направат? Па, рецепмер, кој ќе се тргнат газите од политиката, кога нема да бидат политички полтрони газите, и ќе може слободно да дозвола да се одведе да се прави уредничката концепција. Еве, значи, мене вие преска спомнавте Мирка Велиновска. Ширека дали ја гледавте она емисијата кај Миленко, мене Милка ме зачуди. Од поддржувач на политиката на актуелната влада, се некој скочи критизер. Дали ме разбирате? Јас не можам да разберам дали е тоа новина. Мислам, каде ви нерви за тоа? Да? Како успевате да ја гледате таа емисија воопшто? Па не, случајно, случајно, така, немам што да работам и викам, чекај да видам што се случи на оваа емисија, но едноставно се зачудив кога Миленко си дозволи да направи таква една емисија во која ќе се критикуе политиката на актуелната власт. Посебно на министерството за... Може да препоставам, ја не сум гледал таа емисија, ама можам да препоставам што била критиката, дека владата не било доволна радикална кон албанците, требало одамна да им ги скрати... Не, синека беше темата околу Хашкиот суд, постапките на ХАК и, да кажем, однесувањето на нашето министерство за надворешни работи. Дали ме разбирате? И сега ја отворија тема за судот, демек судот ги суди само губитниците, ние сме биле губитници, што е точно за 2001 година, и нек мата ја нападна е меѓународната политика. Демек однесувањето на меѓународната политика. Во нашиот случај, што сме биле ние 2001 година и така. Ама не знаеш никако. Нападна Западот, а не Груевски. Молам? Западот го нападна, Западот, Западната заедница, а не Груевски. А не би рекол дека и Западот кога го чешка министер за надворешни работи малце.
Како ја цените културата што се појавува, мислам, објективно, како мислите дека медиумите функционираат? Еве, во последно време гледаме се повеќе и повеќе, и тоа дебатиравме и сега со Саше пред да, на, за време на паузата. Јазикот кој што се користи на, на медиумите, еве, Саше смета дека тоа е ентертеймент, односно забава, добро за слушателите, добро за гледачите. Вие што мислите, на каква култура се... дали е паднато воопшто нивото на култура во медиумите? Па сега видете, не можам да се дискажам уго во врска со тоа, затоа што ние во медиумите може да гледаме, претежно гледаме серии. И ако една емисија сакате да свртите на другата теле, на другиот канал, ќе видите повторно серија, ќе видите серија. Така да, и тука не гледам веќе што се разговара за културата. Дали ме разбирате? Не, прашањето на Бојан е дали новинарите кои што имат емисии треба да бидат културни, фини? Не, пазете, тоа играње у бели ракавици, ја не го поддржувам. Ја дури некојаш се чудам, мислам, еве, кога ги гледам ту сранските програми, ја ги гледам како новинарите се однесуваат, и рече, пример, да, мене поише ми се свиѓа таа слобода во однесувањето во емисијата, отколку да каже на она префригано кршење јазик, па голтање, па, како да ви кажам... Фини тетките за на Струшки вечери на поезија. О? Оние фини тетките, чисти се сега фини, однака сте... Култура, знаете што? Косите да се академици. Пазете, видете се, по мене многу... не гледам што ќе добиете ако видите многу културен во, на некоја емисија, или доколку разговарате во ракавици, отколку да удрите право на темата и да, така, и да отварате, да кажеме, разни теми, да разговор, и при тоа да немате влакна на јазикот. И однесување, да чемете нас е новинарите кои ги водат емисиите како за у театар. Ви благодарам многу на јавувањето, ве оставивме доволно да се доискажете, верувам. Имаме уште слушатели, ја би сакала тука и да го слушнеме малци и Роберто околу ова. Околу... Роберто, штават на Роберто е дека треба да бидеме фини и елегантни, мисля така, така, Роберто? Греш. Па ти напиша 100 книги за говор на омраз. Види, Саше, ја не викам дека треба да се биде префинет или не знам како. Меѓутоа, треба да се покаже ниво на култура. А тоа сепак, истото, бе, Бојан. Сепак те гледа цел аудиториум. А тоа нивото ти што го бараш, тоа значи тоа. Не е истото. Ирена Спировска да бидеме сите. Не е истото. Убаво си рече човекот, треба да се биде умерен, ама треба да се внимава на јазикот. Ме разбираш? Нема врска. Имаме и нов слушател во исто време, би сакал и потоа да го повикам господинот Беличанец да се доискаже, односно да го искаже својот став. Ало. Ајде, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Еве, добар ден од мене, Марија, и од ова денешно неготино со многу силен ветер. Па изгледа и тука имам прекини кај вас. Во не, добро е. Може би и добро, таму. Добро, грејање пуштивме. Јас прво би рекла дека ќе ги подржам лекарите. Нема да коментирам зошто, како, да не одоговлечувам. А се слушаме? Вие сте лекарка? Молам? Вие сте лекарка? Не сум лекарка, имам во потесното семејство лекари. Е, па се разбираме, да. И затоа, не само не затоа, затоа што имам лекари, него од други причини, од икс причини, јас ги поддржувам лекарите во нивниот процес. И очекувам да победат во сето ова. Очекувам да се ги добијат своите, навистина своите права. Затоа што во Македонија, а и било каде на друго место во светот, лекарите и полицајците треба да бидат најплатени. Тие се правите повикани на било која несреќа што ќе се случи. Мислам, дали ме слушате? Да, се слушаме цел време, зборете си слободно. Не ви слушам вас за тоа. Кажете го второто прашање, се штаката да зборувате? Ајде малце, можем и за медиуми тако. Не, сега мислам дека е доволно ова што го кажав. За корумпираноста на лекарите, корумпирани се сите, и професори, и суди, и полиција. Цела Македонија, кај да тргнете во која установа да одите, се е корумпирано. Се треба да се помириме со тоа, значи. Ало? Треба да се помириме со тоа? Не треба да се помириме, треба да го истакнеме на тапет тоа.
И како да се бориме против тоа? Ние, немаме држава, ние немаме влада која што тоа ќе го истакне. На владата како што ќе и текне. Таа самата за себе што и е во нејниот, што спаѓа во нејзини раце, во нејзиниот ум, таа така си ги работите, си ги реди. Mm-hmm. Таа не гледа на тоа дали треба да бидат овие луѓе нивни или не треба да бидат. Судот и судиите апсолутно не смеат да бидат владини. Вие до сега дали сте задоволна от тоа како функционираат лекарите, нашето здравство? Дали сте задоволна от тоа? Јас сум релативно здрава особа, не одам често на лекар. Меѓутоа и кога одам во... Ало? Да, ме слушаме. Повелете, ајде. Што ви беше вас другото пчење во веза со медиумите, ве молам? Па како сте задоволни од медиумите? Еве Бојан начни нова тема, дали се водителите не мисли доволно културни? Сметате ли дека Саше треба да биде по-културен? Вака да ви кажам. Медиумите, дали се тоа пишаните штампата, дали е тоа електронските медиуми? Прво да му честитам на Саше, што ви е сега гостин. Mm-hmm. Со господинот Беличанец не сум имала во ситуација да... Ете, да... Можете да и со него малце по-интерактивно да слагате, или... нема проблем. Поздрав и до него без разлика. Медиумот, само да нема недолични зборови, а инаку све треба да се каже во оваа Македонија. И на секој треба да му се каже каде му е местото. Мислам дека малку се тие како Саши. Малкумина се на една рака да ги избројиш. Можам да речам за Младен Чадиковски, можам да речам за Борјан. Останатото се приврзаници на оваа влада. Останатото мегафонираат онака како што ќе им кажи владата. Треба да ги пофалиме и новинарите во за Лата Спреска, нешто ве слушнав, начув, да не зборувам за Лата, да не зборувам за Миленковски, да не зборувам за она Мирко или Мирка беше, не знам што беше. Има повеќе мина такви. Многумина има такви. А малку се како многу... Ви благодарам многу на јавувањето. Од тука морам една кратка, неколку секунди реклама да идеме, а потоа ќе продолжиме на стадион. Стадион. Кетчап, татар сос, майонез, чугоприлив и мармалад. Едно име. Ким, прехранбена индустрија. За целосно доживување. Ким. Назад сме на стадион. Овој пат сепак време е малце да го слушнем и гласот на господинот Беличанец и да му оставиме малку простор. Господине Беличанец, повелете. Што да ви кажам? Ајде бе, Реберто, пиеш ли кафе ти утро? Едно, да. Што да ви кажам? Што мислиш ти, дали има доволно култура во медиумите? Ти не беше неколку книги за омразата во нашите медиуми? Не ги меша тие две работи се сосема различни. Значи, јас не се согласувам со тоа дека исто така дека треба да се биде нежен кон некој што не е нежен. Не треба да се биде нежен кон никој кој што врши јавна функција. Не треба да се биде нежен кон никој кој што учествува во јавниот живот, затоа што чим си согласил да учествуваш во јавниот живот, ти си се предал себе си на јавноста и мора да си ја трпиш критиката. Критиката се тој стап на јавност има два краја. Мислиш дека нашите медиуми ќе ме мрази и така натаму? Мислиш дека нашите медиуми се премногу стерилни, премногу досадни, монотони? Мислам дека се, а тие делови кои што не се се намерно такви гладиаторски направени и се добро фино офарбани за да представуваат една страна во Мислам дека тие дополнително го поляризира и го банализира. Знаеш што прават нашите медиуми? Значи, нашите медиуми не ги отвораат темите, нашите медиуми одат по површината на темите и ги затвораат уште пред да се отворат, за да остане се скриено. Тоа знаеш тоа ти е како што лупа сербите со тенджерињата да не се слуша вестите, сега лупањето со тенджерињата нас не доаѓа од вестите. Значи, од тоа лупање, е, од тоа лупање, од тој шум кој што се произведува од
глупавиот популизам кој што се фрасира во форма на бумбар и такви работи, вие не можете да влезете во суштината. Како ти ги коментираш оние написи во оние висмислите што се под државна капа или што се провладени МПМ и така натаму? Како ти ги коментираш оние новинари кои што пишуваат статии од типот